своєно споделувати ги овие видеа. Ако не ги споделите, не можете да, да не може другите луѓе да дознаат, ме разбирате? Здраво на сите, добро. Дојдовте во моето ново видео. Во ово видео, како што гледате на самиот наслов, ќе ги критикувам оние кои што од како ќе се разболат, зборуваат што треба направам, зашо направам и секако на по-сериозните случаеви се молат, значи тогаш се сеќаваат на Бог за да им помогне и да ги излечат таа ситуација. Е сега јас тука ќе кажам нешто, односно неколку детали, па после ќе видиме дали мислам сега ќе видиме. Тоа нормално ќе си биде постојано, не можеш да го истребиш, тоа е самото по човекот, такви сме ние, значи од кога се деси нешто, тогаш правиме, бараме, а претходно не размислуваме за наше добро дали ќе се случи нешто или не. Само од како ќе се случи е тогаш. Ама јебеш го. Е сега, зашто ние се разболуваме? Многу причини има, многу. Почнувајќи од физичката активност, значи недоволно или пак воопшто не сте физички активни. Не само што доведува до зголемување на телесна тежина, не само што доведува до паѓање на имунитетот, ослабнување на коските, доаѓа до остеопороза, со самото зголемување на дебелината, ако немате физичка активност, автоматски сте човек кој што има зголем ризик од срцев удар, мозочен удар, блокирање на канали, свашта, свашта, значи. И да, не пиете редовно вода, прескокнувате доручек. Значи, доручекот е во првиот час по будењето. А ако не е по будењето, тоа веќе не е доручек. Тоа е нешто сосема трето. И најголеми грешки е што штом станете вие пиете кафе. Значи 8 часа се спиеле, тој циклус тело допре дехидрација, недоволно вода во вашето тело, вие уште толку од сабајле му давате кафе, уште толку вас ве дехидрира. Исто и тоа можете да добиете да ви ги запуши вашите канели од талогот што останува долу. Вие не го пиете талогот, меѓутоа додека пиете има ситни, знаете како е тоа, полека, ситно, ситно, ситно се собира, се собира, собира. Може би нема сега, после 10 години, после 15, некојаш мора да удари, мора да попушти. Ме разбирате? Исто е како кога пукне цевка во канализација. Значи се собира ѓубре, се собира или од коса, влакна. Се собира, се прави топка, се прави топка, се прави топка и за 20 години ќе пукне. Нема каде да иде, притисок огромен, ќе распрчи цевката. Нормално. Истото и во човечкиот организам. Друго, зашто се разболуваат луѓето? Прв дел е исхраната, кажавме. И во исхраната спаѓа и тоа, конзумирање на вода, се тие работи. Друго, половина здравје хигиена. Не с джабе го вела тоа. Остајте тоа, значи секој ги мие од сабајле забите 2-3 пати дневно или колку и да ги мијат. Ама не посетувате редовен доктор. Джабе ги миеш забите, може да се појави кариес со текот на времето, нели јадеш, џвакаш, на некој места четката не може воопшто да да допре, како да обясам, не може да го чисти тоа место каде што се заглавила некоја храна. И тоа си разлива свои негативни работи кои што го гризат забот и станува црн катран, што доведува до многу, значи уста, ува, нос, грло, тие работи, све поврзано. Едно нешто да имате проблем се шири и по другите каналчиња, кај што може да опре до што знам, од еден зам може да боли цела глава. Се е поврзано, се е тоа некои нервни патишта кои што ние не ги знаеме, не ги гледаме, може би докторите ги знаат, али ја чисто да ви кажам, имате и од тоа проблем. Ако не ги чистите редовно ушите, исто
може се запуши, па потоа проблеми ќе ви одат на доктор со едно сревче, така ќе пикаат на трепа да ви чистат. Значи хаос. Зашто? Зашто да си дозволите да поидете до такво нешто, да се доведе до такво ниво, ако сте, например, нормални? О, нормални, одите на нешто ненормално, што не е убаво за вашето тело, и после криви бил некој трет, вакво, трета личност. Нема логика. И исто така, и за да може да бидете здрави, мора да смеете многу работи, да бидете упорни. Не велам упорни, леве сега ќе јадам, ќе спортувам малце, вечера алкафич, бам, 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 шотови, водки, не знам што и да пиеш таму, текили, тоа не е здрав живот. Јас разбирам да се напиеш алкохол, меѓутоа, да пиеш во умерени дози. Препорачливо ти е две чашки ти е препорачливо алкохол на дневен вес, внес. А овие што пијат по 7, по 8, по 15, исто си страда вашето око. Алкохол го дехидрира телото, наместо да дехидрира како што прави водата, црниот дроб го напаја. И што мислите вие, зашто повраќате? Затоа што црниот дроб не може одеднаш се тоа да го разложи на најситните делови, за да може да се излече преку мокрачата. И одденашка тоа нема каде да иде, мора да избие нагоре. Дали се разбираме? Затоа и одма фаќа и ви се врти во мозок и такви работи. Али се останува на вас. Дали сакате вие да бидете здрави? Да немате проблем утре, мозочни или ракови, не знам, тромбози, туберкулози и свашта. Се е до вас. Значи, вакво, ако јас сам јо не се погрижам за себе, не можам да чекам некој друг да се погрижи за мене, дали се разбираме? Ако тоа не го сватите сега, озбилно, например, на почетокот, додека сте млади во тинеджерските години, да си фатите некоја навика, здрави навики, правилен начин исхрана, не барам, мислам, не барам, ја немам потреба да барам, него не е толку задолжително многу да се фокусирате, значи ностоп цело време здрава храна, меѓутоа 60% треба да е алкална, а 40% треба да е кисела. Тоа треба малце да си направите еден баланс. Например, изедете денес еден хамбургер, ама 3-4 здрави оброка по тоа. Не, 3-4 нездрави, односно кисели оброка, а само еден здрав, односно алкален. Дали се разбираме? Е така. И тоа е за тоа, за ова видео, се надам дека нешто од нешто ви разјаснив. Значи, тоа се некои причинители кои што се разболуваме ние и што луѓето свесно или несвесно, со намера или без намера го прават тоа. Ама тоа си е нивна одлука и потоа се соочуваат со последици. За да не се соочуваат со последици, мора да се променат, да поведат нешто ново, меѓутоа тоа не е да е нешто нездраво и штетно за вашето тело и за вас, туку треба да е здраво и да имате, што се вика, profit, бенефиции од тоа, бенефит да ви даде вас, да можете вие да бидете здрави утре и да немате проблем со ништо. Значи тоа е исхраната, која што спаѓа се што е исхрана и вода и такви работи. И магнезиум можете да си комбинирате, и тоа спаѓа во исхрана, иако е хемиски состав, нешто лево десно. Друго ви се хигиената, значи здравствените проблеми се се почести во денешно време. Океј, и третата работа ти е физички активности, значи. Три работи ви се, не е проблем. Направете си систем. Што ќе правите понеделник, што ќе правите вторник, среда, четврток, петок, сабота, недела, што ќе правите овој месец, следниот месец, планирате си и однапред работите, затоа што се може да се планира. Само не може да се планира смрт, не може да се планира некоја болест, нешто, тие работа, али да планираш утре, например, што ќе ти биде денот, сабале, што ќе правиш, што ќе јадеш, после што ќе правиш, што ќе гледаш, например, ти се гледа филм, се забавуваш, кај ќе одиш, не знам, на одмор, се планира. Се во животот се планира, дури и однапред. Не само во моментот што како ќе правите. Оставете лайк ако сакате вакво видео,
се уште и subscribe, коментирате и донирате во знак на поддршка, а додека има, ако има всушност ова видео доволно поддршка, колку што ќе сметам јас дека доволно, ќе ставам, значи ова ќе гласи зашто луѓето на се разболуваат. Или зашто се разболуваме. Ќе видам, ќе одберам од овие две. А во тоа видео, како да правиме превенција, да превземеме превентивни мерки, за да не дојде до намалување на имунитетот и доведе до под наводници ќе наречем уништување на телото, односно разболување и да се влечкате по доктори па да давате уште толку финанси за лекарства и свашта, значи више да не зборам 10 минути, зборам и ако го подскратувам лево десно, 9 е тој. Ајде се гледаме, вие бидете поздравени, останете во добро здравје и слушајте ги моите совети, воено споделувајте ги овие видеа. Ако не ги споделите, не можете не може другите луѓе да дознаат, ме разбирате. А во денешно време, самиот човек не бара да си најде што како, само ако му искочи он си слайд прави на Facebook или на Instagram, ако му искочи, или ако нека му прати, бе брат, види ово, а бе, другар гледа, бе, овој стајал вако, а бе, дай види за здрава храна, исхрана, ваму, таму вежби нешто, ме разбираш? Тоа е, чао!